Нови соработки и нови инвестиции најавија денеска амбасадорот на Народна Република Кина Џанг Џуоу и градоначалникот на Штип Иван Јорданов по средбата која остварија во општината. Разменивме и искомунициравме на различни теми, на можната соработка и продолжување на соработката на економски, образовен, културен, здравствен план. Исто така имаше и претставници на кинески компании на оваа средба. На нови вложувања може да се надева и источниот регион, кој исто така беше тема на разговор. 那么，中国驻白马使馆愿意在推动湿地浦和中国地方合作方面创造机会、搭建平台，那么促进更多的互利合作。那么今天我们是带着诚意来参观考察，那么希望在今天仅仅是开始啊，所以我们包括也有两家企业一起来，刚才进行了友好的交流。 Освен средба во општината, амбасадорот разговараше со проректорот на Универзитетот Гоце Делчев, Мишко Џидров, со кој имаа соработка за опремување на просториите во Медицинскиот факултет. Со кинеската амбасада од минатата година започнавме со неколку онлайн активности и беше донирана опрема која што се користи на Кампус 2. Така да веќе во оваа година продолжуваме со еден потпишување на еден нов меморандум за соработка со Кинески универзитет. А Гоце Делчев универзитетот досега има веќе потпишано повеќе меморандуми за соработка, повеќе проекти се почнати со Кина, така да продолжуваме и ги поддржуваме сите овие можности кои што се појавуваат помеѓу нашите професори и кинеските професори. Студентите и професорите од универзитетот имаат можност да ја посетат Народна Република Кина и да се стекнат со нови знаења и вештини. 那么，所以中方愿意深化包括白马在内的中国中东欧国家的教育的交流和合作，为两国民心相通，助力两国的友好合作的深化。也愿意积极地促进我们两校校际之间的老师和同学们进行友好的交流，也欢迎和邀请代尔切夫大学的老师和同学们有机会到中国去走走，去看看。 По средбите, амбасадорот се упати и кон ТИРС зоната, каде ќе направи увид на можностите за инвестирање.